Сите овие предлози и сите овие барања и сите овие предлог законски решенија не само пред еден месец. Ја им ги кажував и пред една година. Ги отворав тие прашања. Затоа што недозволиво е за мене од 430 предлог закони кои што ги имаме изгласано во овие две години, знам да биде предлагач само, мислам, на два до три закони. Јас барав проактивна улога во парламентот. Барав одредени закони да произлегуваат од нас, а не само од поголемиот коалиционен партнер. И кој беше одговорот на Максим Димитриевски на вашите барања? Кога имавме состанок во пратеничката група? Да. Видете, кој беше одговорот? Одговорот беше дека овие прашања треба да се разговараат во партијата, треба да се искомуницира и да се разговара со поголемиот коалиционен партнер, за да се има поддршка. А еве конкретно јас ќе напоменам во делот на законот за ДДВ, зголемување на прагот за ДДВ. Па тоа го има во програмата на ВМРО-ДПМНЕ. Еве, отворете ја програмата за парламентарните избори, тоа го има во нивната програма. Јас се уште ден денес не знам зошто не влезе во собраниска процедура.